Здружението на пензионери деновиве го одбележува големиот јубилеј, 60 години постоење. Формирано е во 1957 година, а својата 60 годишнина ја прославува со низа активности. Во истите се вклучени членовите на Здружението од Велес, Чашка и Градско. Претседателот Веле Алексовски вели дека е промовирана монографија која ја опфаќа 60 годишната активност на Здружението. Денеска пак, велешките пензионери беа домаќини и на манифестацијата „Пензионерите пеат“. На истата настапија членови на Здружението од сите градови од Повардарието, од Битола и од Прилеп. По тој повод, Здружението издаде промоција на книги, односно монографија за Здружението, за неговото постоење од 1957 па до денес. Вториот повод е исто така многу важен. Денес одржуваме во Велес регионални настапи на сите здруженија, настапуваа со свои песни, а манифестацијата дел на културата е и ја нарековме „Пензионерите пеат“. На неа учествуваат сите здруженија од Повардарието и како додатни се Здружението од Битола и од Прилеп.